Со многу пркос, непредвидливиот дух на василичарите кулминираше попладнево со палење на маските, чин со кој што практично завршува карневалот. Изгореа маските кои ја отсликаа македонската реалност. Карневалот го прави Вевчани сѐ поатрактивна туристичка дестинација. За странците се интересни и древните обичаи кои го пратат Свети Василиј, а Вевчанци ги негуваат. So I actually saw it on YouTube and we thought it looked really interesting, so we wanted to come and have a look. All the way from Australia. Видеа од карневалот видов на YouTube. Беа многу интересни, затоа посакав да дојдам дури од Австралија и да го видам сето ова со свои очи. Многу е убаво, како приказна од книга. Никогаш досега не сум видела и доживеала ништо слично. I think the people are amazing and I just think it's a Луѓето се љубезни. Ова е неверојатно добро место кое треба да се посети. Иако е зима и ладно, го препорачувам секому. Во срцето на македонската традиција, на карневалската сцена настапи и музичка група од Белгија. Атмосферата и денес зовре од енергија и смеа. Very first time, especially for the carnival. Прв пат сме овде и дојдовме специјално за карневалот во Вевчани. Сите живееме во Антверп, Белгија, но доаѓаме од различни страни на светот. Луѓето овде се гостопримливи, храната вкусна, а пробавме и одлична топла ракија. We are inspired in the Carnaval of Buenos Aires in Argentina, and there Нашите костуми се инспирирани од еден многу стар карневал во Буенос Аирес, Аргентина. Патот не донесе и во Вевчани. Вевчани не одбра нас да бидеме дел од оваа карневалска традиција. Најстарата карневалска традиција кај нас е карактеристична по уникатните маски. Откако постои Вевчани, оттогаш постои карневалот. Something that is unique is it the tradition is very, very old. I think the oldest carnival of Europe, really. Карневалот во Вевчани е уникатен со многу стара традиција. Мислам дека е најстар карневал во Европа, што само по себе е неверојатно. Овде бев и лани, но посебниот карневалски дух ми остана во сеќавање. Ми беше чест што ме поканија и оваа година. Општината размислува да направи музеј во кој ќе може да се видат кукли, носи и фотографии, но и маски кои биле дел од карневалот. Може и да се сочуваат, може и наменски да се изработат реплики на тие маски, може и да се донираат од страна на учесниците делови од маски кои што може да бидат прикажани како експонати во тие музејски постановки во иднина. Ние имаме таа идеја да тој простор се исполни и да биде место каде што туристите во текот на целата година ќе можат да видат и да доживеат и делови од нашата традиција, и делови од карневалот и од историјата на Вевчани. Има археолошки податоци кои упатуваат и на старост дури до 2200 години, така што ова е долговековна традиција која Вевчани ја задржало онака како што секогаш се славела.